Сојузот на земјоделски здруженија истакна дека нема да дозволи да започне откупот на тутунот, ниту ќе ги пушти поверениците на вагите, сѐ додека компаниите не ја зголемат откупната цена. Годинава е една од најслабите години за тутунопроизводството во Македонија. Има само нешто повеќе од 13 милиони килограми, а откупувачите по договор побаруваат 26 милиони килограми. Инаку веќе од 15 ноември претпријатијата може да откупуваат тутун, а според законот, најдоцна до 15 декември треба да бидат отворени сите пунктови. Затоа ние побаруваме да се покачат цените за да го задржиме тутунопроизводството и за наредна година, за да не дозволиме да не избегаат и тие дел што се од нашите тутунари што го саделе и оваа година и лани тутунот, да не ни избега, да останат празни нивите, в година да имаме уште препреполовен род. Што значи тоа дека, ако се поткренат цените, да го задржиме родот, да имаме едно рентабилно тутунопроизводство. Лани просечната цена беше 290 денари. Годинава тутунарите бараат далеку поголеми цени од оваа. Велат дека доколку не се покачат цените, в година производството ќе се намали за двојно од годинава, затоа што никој нема повеќе да биде заинтересиран да го сади тутунот. И младиот кадар не можеме да го задржиме за тутунопроизводство, пошто многу се ниски цените и класите на тутуно и затоа младиот кадар не сака да го работи тутуно. Ако остане ваква цената? Ако остане ваква цената, в година ќе биде преполовено од оваа година. Вистина, ситуацијата со тутун алармантна е, многу малце има тутун. И ако цените не се коригираат, да се договориме, мислам дека в година ќе биде катастрофално. Нема тутунот, полека, полека ќе изумира. Утре во Скопје е најавена средба помеѓу тутунопроизводителите, откупните компании и Министерството за земјоделство, токму на тема за цените на тутунот.